Општина Виница е заинтересирана за зајакнување на контактите и унапредување на соработката со локалните заедници во Република Унгарија, посебно со општините кои имаат искуство во спа туризмот. Ова, меѓу другото, беше речено на работната средба што унгарскиот амбасадор Ласло Иштван Дукс ја имаше денеска во локалната самоуправа на Виница со градоначалникот Ивица Димитров. Разговаравме за геотермалните води кои што ги нудиме како општина, разговаравме за економските развојни зони, разговаравме за акционите планови кои што нашата општина ги има донесено. Се надеваме дека во иднина општина Виница и градовите, како и цела Унгарија, ќе имаме добра соработка, ќе соработуваме во овој дел и успешната приказна која што ги има Република Унгарија пред се во спа туризмот, се надеваме дека придобивките и ние како општина ќе ги имаме за во иднина. A Magyarország magyar nagykövetség arra. Се залагаме за тоа повеќе македонски општини да воспостават добар контакт во Република Унгарија. Наши приоритети се да се зголеми економската соработка помеѓу двете држави. Се надевам дека ќе имаме успешно соработување и на полето на културата. На средбата се разговараше и за проширување на меѓусебните врски кои досега најмногу се во областа на културата и во поддршката на ромската заедница кај нас, а тенденција е да се зајакнат односите во економијата. Општина Виница е заинтересирана и за збратимување со некои од градовите во Унгарија, поради што очекува со помош од унгарската амбасада контактите да се интензивираат. Во рамки на посетата на Виница, амбасадорот Дукс го посети и Основното училиште Гоце Делчев, како и производствените погони на прехрамбената компанија Мак Прогрес.